Полицајците се жалат дека новинарите честопати влегуваат во обезбедениот простор и ја попречуваат истрагата, а многумина пласираат сензационалистички и непроверени информации. Овие се забелешките за работата на новинарите кои што ги истакнаа претставници на полицијата од Југоистокот на денешната работилница на тема „Безбедноста на новинарите за време на настани со висок ризик“, што се одржа во хотелот „Сириус“ во Струмица. Новинарите пак се пожалија дека полицијата честопати е дрска и не им дозволува да си ја извршат работната задача и дека не ги познаваат прописите за медиумско покривање на специфични настани. На работилницата, која што ја организираат ОПСЕ во соработка со Здружението на новинарите на Македонија, се разговараше за потребата од изработка на правилник кој што ќе ги утврди правата и обврските на секој од учесниците во вакви настани, односно како на медиумските работници, така и на припадниците на безбедносните служби и полицијата. Вакви работилници ќе се одржат во шест градови во државата, а потоа ќе се изработи правилник кој што ќе се достави до редакциите, но и полициските станици, за да можат вклучените страни правилно да се едуцираат и однесуваат во дадени ситуации.